си ми блесок, што сјае без гаснува. Секако им се заблагодарувам тие што се грижат за мојот изглед, студиото и Академијата Леонтич. Тука се и нашите пријатели, фармата и разсадникот за цвеќе Китка и Тримакс. Тримакс овој пат за Јоце, значи Штип. Карта на Штип. Дали погодивме? Карта на градот Штип, нели? Браво. Како да знаевме дека тука ќе дојдеме, значи те поздравија и тоа е подарок од нив за тебе. Меѓутоа, од Тримакс има и други интересни работи. Благодарам. Значи, сами учете на брз и лечен начин, нешто околу компјутерите. Тоа е да се сеќаваш на дружбата со нешто плюс треба, и екипата на македонската телевизија. Јоце, каде не донесе ти сега, еве за крај на нашава емисија и нашето гостување тука? Еве, значи, во Штип кога си, не можеш без Штипска пастрамајлија. Значи, беа гостопримливи премногу домакините на Кафе Енджелс, каде што бевме пред малку и ете ни приреди еден ручек, еден така? Ресторан на добар во Штип и ете сакаат да ни изненадат со еден добар ручек, со едни пастрамајли, со едно штипски специјалитет кој жално би било да сме тука да не го пробат. Да не се проба. Еве, значи уште малку да позборуваме за тебе. Како би се опишал ти сами од себе си? Како ве од себе? Како човек? Не сум размислувал како би се опишал. Јас, според мене, мислам дека премногу упорен. Може и некогаш, може премногу од што треба. Се борам за тоа што го сакам. Сакам правичност многу. Сакам луѓето да размислуваат на начин како јас што сакам, мада тоа не е возможно, ама ете, тоа го сакам и се стремам кон тоа. Не знам друго што како би кажал за себе, мислам дека, фала му на Бога, талентиран за музика. Така. Инаку, упорност е докажа со тоа што, нели, три награди за да, тебе се токму оваа година, оваа значи, година... во знакот на Јоце Пано. Ајде, каде? Будва, ова, се сеќавам јас. Оваа година да. Трето, лани беше прво. Лани прво, да, оваа година трето, Будва. Молдавија имаш? Молдавија, да. Во март така. Месец оваа година представав Македонија. Како таму помина? Таму освоив награда за најдобра интерпретација. Највредната награда. Една од најдрагите, да, така, за интерпретаторот, да. Подосно заминав после Будва, значи заминав во јули во Белорусија, на Славенски базар. Еден најголем фестивал, според мене, на сите простори што постои. Јас, така, значи, само на сцената, колку музичари се наоѓа? Па преку 100 луѓе во оркестарот, преку 7-8 милијади во публика, што значи, се гледаат. Значи, спомени, убави дружби? Премногу. Секако? Премногу. Таму ја представав Македонија оваа година. Освоив трета награда, исто. Трето место од 22 земји учеснички и мислам дека е добро. Мислам дека е добро. Успех и понатаму, нели? Што е твој заштитен знак, еве ме интересира да кажеш, гледам овдека неколку алки од црква, бројаници, Минјуша, да, бројаници, според тебе, што е твој заштитен знак? Па добро, мислам дека на сите христијани, православни, треба да не заштитен знак крстот, значи, дефинитивно. Така, затоа јас носам два. Гледам, практикуваш, да. Мислам или бројаница, често знам. Или бројаница, да, да, тоа се, како да кажам, нека не би ги рекол амајли, него тоа е на еден вид заштитен знак, бидејќи веруваме да так, во крстот, да крстот е значи светото нешто што за нашата религија и мислам дека треба тоа да ни биде заштитен знак. Така, без што не можеш? Без. Од што си зависник? Девојки. Така? Ова не е баш многу за твојата девојка. Добро, меѓутоа ќе го преживееш. Се надевам нема да добиеш чутек. Добро, не мора да се чи множина, ама. Јас мислев на, нели, интернет, музика. Да, и додека доаѓавме со твојата кола, значи веднаш ни пушти да. Музика цело време. Ти го пушив да. Нешто од што планираш што да поплануваш, да, интересно правам, нешто. Прави слушавте некои демо снимки, да. Ете, музиката е навистина тоа што не можам да го замислам денот, значи кога ќе станам да не сум одма на компјутери,
да пуштам омилена песна, да се разбудам така. Музиката так. е дефинитивна. Еве, дарбата за музика, сосема за край, от кого? Кајте? Или којте нас очува има, како има, мал? Има не. Многу кај мене, значи, мојот покоен татко, че го спомнам, тој и пееше, мојата мајка пее многу добро, моите значи, чичковци, вујковци, значи, фамилиарно, фамилиарно да, сите се на некој начин музичари, значи дали професионално некои се бавеле во, во бендови, свиреле, значи некој, некој така по дома, ама, ама сите имаат дарба. Значи, и мислам дека од таму. Мислам значи, дека таму. Прв инструмент кога имаш добиено? Прв инструмент е на, па не знам, 6-7 години мој, од татко ми, значи ми беше подарена хармоника, значи прв инструмент, подоса малко и гитара. И ето, од тогаш почна. Почна сето тоа... Значи, датко ти те насоч. Да, дефинитивно. И таа дарба што си ја имал, ја имаш во тебе, ти ја потенцира. Дефинитивно, да. Јоце, јас пред да, значи, каснеме овдека нешто, додека чекаме... Мириса, бите за му... Да, пушува да мириса, да. Така. Убави чувства да буди кај нас. Ајде пак уште малку и овдека, да не останеме пократки за некој референче. Ти што сакаш да го пееш, значи, еве, твој избор. Што, што да испеам овде, има една новоселска песна, Штипска. Од ново село. Таман. Од Штип, Штипска. Запеј песна, мори моме, да се чуе ново село, ново село, крај изворот, крај изворот, крај лежи. Ново село, крај изворот, крај изворот, крај лъжите. И од себе стигнаа пастрмајлиите, ти си нарача свинска, јас пак пилешка, да. Така? Преубаво изгледаат и двете. И сите, всушност, многу големи, јас се исплашим. Пресадоволни уште на око вака, а се надевам дека таков ќе биде и вкусот, значи нешто што е ваш да. Белек и специалитет, така? Дефинитивно да, и морам да напомнам дека се јаде со раци, не со... Да, значи ти ми кажа приборот на страна, така и го тргнав да. Јас. Со раце, да, не, така, сите кога ќе дојдат овде, сеча да ма не е... Добро. Не е убавината во тоа, значи, убавината е кога ќе ги намрсиш така, прстиве, да. Да, добро, ќе биде така, меѓутоа откако ќе завршиме. Овие 30 минути резервирани за нашата емисија измина, денот цел го поминавме заедно. Преубаво беше на нашата екипа, се надевам и на тебе. На вистина со вас и благодарение што, што дојдовте до овде, така. Ше да посетите мојот град. И со твоја помош. Со моја помош и ете. Да ги познам сите гледачи. Така, значи, задолжително. На македонската телевизија и не знам што дојдете на пастрмајлија во Штип. Так. Поздрав почитувани гледачи и од мене и секако останете со програмата на македонската телевизија.